Најексклузивна вест во моментов е тоа дека е забележана нашата Маја како јаде геврек во другото студио. Баш ексклузивна вест. А ние одиме понатаму во минута и кусур да ги проследиме новостите од Некна. Неделава низ историјата се случило следново. Бомбардирање на Перл Харбор, Горбачов стигнал во Америка на состанок со Реган, смогот убил илјадници во Англија, а Водно пак беше полно со автомобили. Аман бе, Петре, толку бе не остана еден полицаец да си спентери на Водно ред да клаи. Едно чудо испо завршено во курсови шестмесечни. Не се надевав дека полицаец ќе ни дефицитарна професија во државава. Испадна дека имаме повеќе народ за односи со јавност во Скопје отколку полицајци. Притвор не е исто со затвор, има медицински термин за затвор и во објаснувањето се користи столица. Е, сега премиерот вели дека укинување на притвор само во услови кога е морално. Лично мислам дека посегнување кон притвор треба да има само кога тоа апла е морално, дека мора тоа да биде. Значи, да се разбереме, морално не се користи дека нешто мора или треба да се стори, исто како што секундарно не значи веднаш, одма. Среќа па ќе можам да се расправам јас со Ангел дека е спанаќ, а не е спањак. И важно е еднаш за секогаш да се разбереме со прилепчани дека е портокал, не е протокал. Протокол е друга работа, да не мешаме сега баби и жаби. А гледам дека и Дикс од дневнициве има направено правописна грешка, го измешале значењето на морално. А ја уште го чекам експресото, цел геврек без кафе го изједов. Кај е?